спортистот на годината. Општина Штип ги избра најдобрите спортисти за 2020 година, а каратистот Емил Павлов по шести пат е избран за спортист на годината. Во исклучително тешка година Павлов успеа да постигне врвен резултат на карате премиер лигата во Салцбург, Австрија. Јас сепак успеав да освојам еден голем резултат на светската карате премиер лига во Салцбург, што за мене значи голем успех и сите оние што го знаат карате спортот, победувајќи светски првак и актуелен на светската ранкинг листа. Навистина ми е драг овој резултат. Јас се надевам дека во наредниот период, во оваа 2020 година е олимписка година, каде што ќе има голем број на спортски настани, дека ќе продолжам и понатаму да го претставувам градот Штип и општината и државата на највисоко ниво. Ви посакувам уште поуспешна 2021 година, ви посакувам уште поинтензивни тренинзи. Се надевам дека 21-ва година ќе продолжи без кризата која што сѐ уште не демне, меѓутоа се надевам дека полека, полека ќе гасне нејзиниот интензитет, за да можеме да ги отвориме салите, да можеме да ги активираме и интензивираме вашите тренинзи, за да резултатите кои што ќе не очекуваат ќе бидат уште поголеми од оваа година.